Da li va Македонија се создават услови за слободни избори? Како и секои преговарања кои што треба да разрешат на крупна политичка криза, така и преговарањето минатото лето во Пржино, се преговори во кои што резултира со договор во кој има два крупни проблеми. Првиот крупен проблем е принципијален, што од едната страна седеше преговарачка екипа која што практично придонесе за создавање на целата ова огромна криза во Македонија, во кој што има многу криминални елементи, за кои што еве сега имаме прилика веќе да гледаме и низ активностите на специјалното обвинителство и низ објавените прислушувани разговори. Тоа е значи едниот проблем, како вие да инкорпорирате во решавање на проблем луѓе кои што учествуваат во создавањето на проблемот, а така да проблемот се реши со нивно исклучување од процесот. Тоа е проблем. И второ, во такви околности се отиде со утврдување на датумот кога да се прават избори, наместо да се отиде со утврдување на целите кои треба да се постигнат за да се прават слободни избори. Кога дојдовме сега веќе при крајот на остварувањето на тој договор, ние ги гледаме тие два крупни проблеми. Фактот што остана на власт истата екипа, која што требаше да придонесе да се направат такви реформи у Македонија за да дојдеме до слободни избори, се покажува како фактор кој што во принцип придонесе да тие реформи не се направат. Тие не се направат како што треба, не се направат во доволен обим, со доволна длабочина, или се само формални на хартија, какви што сме се изнагледали во минатите години. И тоа сега е крупен проблем, бидејќи останаа во еден голем цајтнот многу важни прашања нерешени, кои што се врзани за избирачки списоци, за функционирање на ДИК, да не ги спомнам медиумите и така натаму, така натаму. Парите, секако, сето тоа што следуваше со тоа. И второ, сега доаѓаме во ситуација да практично сме пред неколку дена пред оставката на премиерот, како дел од тој договорен процес, но мислам дека се создаваат сите услови премиерот секако да си замине, а неостварените промени кои што требаше да следуваат во реформите за да дојдеме до слободни избори, да ќе треба повеќе време за да се направат. Мојот предлог беше, и јас држам дека е тоа се уште еден добар предлог, да откако премиерот си замине и откако добиеме една, да кажам, веќе техничка влада, која што треба веќе да владее до одвивање на тие воени избори, да ние овде ка со посредство на Европската унија и на американците, да во Македонија да дојде повторно господинот Прибе со својата екипа, во некоја перспектива да направи тотален еден скен, една ренгенска снимка за тоа дали сме ние способни за фери демократски избори. Ако проценат дека не сме, да кажат кои се тие работи што треба се уште да се довршат, за да стигнеме до дадена точка, без да ставаат датум сега на тоа, туку да постават цели. Од кога ќе ги оствариме тие цели? Да се оди на избори. И мислам дека тоа е таа ситуација во која сега се наоѓаме. Се разбира дека тоа различни политички актери сега го толкуваат како нарушување на Пржинскиот договор. Меѓутоа, да, договорот е нарушен во многу посуштински делови, бидејќи ние не дојдовме до целите кои што Пржинскиот договор сакаше да ги постигне во смисла на создавање услови. Дури би рекол дека во низа сектори и области имаме и регресија во тоа. На една страна имате формализирање на договорот, каде што одредени таргети се остварени на хартија, но кога ќе видите во суштината, политички тие се дури и полоши состојбите од колку што беа пред Пржино. Значи, се поставува прашање дали Македонија сака да оди во легитимирање, со едни изнасилени сега повторно избори, во легитимирање на еден криминал кој што со години се правеше. Или Македонија сака да дојде во точка во која што кога ќе се одржат тие избори, кои што ќе бидат прогласени за легални и легитимни, потоа сите ќе се согласиме дека резултатите се такви какви што следуваат по слободни избори. Не сум сигурен дека на оваа екипа која што сега се уште на власт во Македонија ова е одговора. Напротив, мислам дека нивното брзање да се оди што побрзо на избори е практично уште еден напор да се легитимира нивниот начин на владење, тоа е како што гледаме катастрофален со години наназад. Но мислам дека е сега апсолутно тежиштето на меѓународната заедница. Тие се гарантори на договорот од Пржино. И мислам дека имаат позиција на најдобра дистанца од сите тие работи за да проценат докаде всушност сме стигнати со сите овие, да кажам, зацртани, а неостварени работи.